Како играч на Вардар во Скопје, добивавте многу аплаузи од публиката, славевте многу титули овде во Скопје. Каков пречек очекуваат утре од навивачите? Мислим дека утре за мене е специјал, ама играме еден натпревар многу, многу важно. Тогаш можеби прв минути луѓе прави нешто, ама после 100% дека оди со екипата, со Вардар и е нормално. За мене е специјал, ама утре играме четвртфинале и треба да играме многу добар ако сакаме да оди на Кёлн. Што очекувате од овој натпревар прв овде во Скопје? Каков резултат ќе биде добар за на реваншот да се дојде до Секогаш е тешко да знаеш што ќе биде добар. Ние мислиме дека можеме победиме, ама после ќе видиме. Секогаш е многу тешко да игра тука во Скопје. Јас знам како ќе биде утре Сандански и треба да играме многу добар прв 10 минути и можеби победиме, можеби не, ама само сакам да имаме добар резултат или дека имаме шанса за друга недела. Од каде очекувате најмногу опасност од Вардар? Има неколку нови играчи во однос на времето вие кога игравте, каде ќе биде најголемата опасност? Вардар игра секогаш подобар дома, со публика, со фанс. Тогаш ти требаш да играш многу добар кога можеш да победиме или кога сакаш да победиме. Тогаш мислам дека утре голман секогаш се многу, многу важно. Гледаме многу натпревар од Вардар или јас гледам и оваа сезона има супер голман. Сербијан голман ради многу добар работи и то после обрана секогаш многу важно и ние не можеме да прави многу грешки. Ако ние правиме грешки, Тимур или друго крило ќе оди многу брзо. Тогаш ние треба да играме многу добар обрана и напад и после мислам дека имаме квалитет, имаме experience за игра 60 минути добар. Ако не играш 60, исто, немаш шанса после.